Ке може ли да ни кажете што се случуваше денеска во додека траеше гласањето на референдумот за спас на Валандово? Денес, како што знаете и како што знае цела Македонија, имавме локален референдум против рудниците на смртта. Ова денес беше се освен демократско изјаснување на граѓаните, како што треба да биде, како што треба да биде празник на демократијата како во сите развиени земји, тука не беше тоа случај. Имавме разноразни притисоци. Уште на самиот почеток, 48 часа пред започнување на гласањето, според изборниот законник, според законот за референдум, имаме референдумски молк. Референдумскиот молк беше прекршен многу пати. Затоа имаме поднесено приговори до Обштинската изборна комисија. Во вечерните часови имавме закани и притисоци кон членови на одредени политички партии, од одредени структури, дека ако излезат, ќе треба да плакат по 3000 евра од фамилија, дека на пензионерите ќе им бидат намалени пензиите. Друг случај на нерегуларности, што ги имаме забележено во текот на изборниот или референдумскиот ден, е тоа дека имаме документирано преку 10 случаеви на луѓе, граѓани, кои што ги има во електронскиот избирачки список, но кога се појавуваат да одат на гласање, избирачкиот одбор им вели дека го немаат правото на гласи, дека ги нема во избирачкиот список. Тие луѓе се сите одвратени од тоа да го искажат своето граѓанско право. Со кои притисоци се соочија граѓаните денеска за време на гласањето? Па денес мора да напоменеме дека имавме вмешаност и на странски дипломатски представници во Република Македонија, како украинскиот амбасадор беше присутен целодневно за време од на целиот ден, беше присутен тука на терен и работеше на каузата на украинската компанија Сардич. Освен украинскиот градоначалник, дали имаше и други некои присутни? Па имаше присутни неколку возила, да кажеме, како акредитирани наблюдувачи од украинската амбасада. Тие беа сомнителни ликови кои влеваа страв кај населението и ги одвраќаа од гласањето. Како и тоа, мора и тоа да го напоменеме, дека целиот извршен одбор или извршните директори на компанијата Сардич беа како акредитирани наблюдувачи на избирачките места. Исто они се појавуваа пред вратите, кога доаѓаше населението да гласа, се враќаше. Тоа мора да се да биде забележено како директен притисок врз гласачите. Дали имавте поддршка од јавноста? Па делумно имавме поддршка од јавноста и од активистите на ниво на цела Македонија. Но како и да е, ако направиме некоја паралела во врска со локалните референдуми, знаеме дека првиот локален референдум беше за ГТЦ и цела македонска јавност преку сите медиуми беше информирана дека ќе има таму референдум и дека луѓето треба да излезат да гласат, кај нас тоа не постоеше. И тој и изгледа дека на јавноста, на целата македонска јавност, многу им е поважна зградата отколку човечкиот живот.